Во судовите е предвидено дека мора да има сали за судење, кои сали овозможуваат пристап на заинтересираните граѓани да присуствуваат и го следат судењето, доколку не е исклучена јавноста во тоа судење. Меѓутоа, салите не можат да соберат поголем број на граѓани, освен во случај кога се работи за некој предмет кој што е од општествена или за кој предмет јавноста е многу заинтересирана, во тој случај се обезбедуваат сали во повисоките судови, каде што има такви можности. Тоа е Апелациониот суд во Скопје и Врховниот суд во Скопје, додека останатите судови во помалите места имаат, секако дека имаат сали, но тие сали се со ограничен простор и сместувањето може да биде на помал број граѓани.